Пожарникари од Дога недвај спасија три деца. Две од нив поминале полесно, но девојче на возраст од 13 години било на работна смртта кога дошле пожарникарите. Се качиме и видовме дека има едно дете таму у лежечка позиција, така да мораше се качи и докторо со мене, да види дали е дето живо или е мртво. Виде дека е живо и ние постапивме за евакуација на детето. Драмата на живот и смрт во центарот на Штип била повеќе од страшна и причина за вознемиреност на сите што спасувањето го виделе. Видеме како мртва се варат. И ние се... Дојде брзата помош, ватрогасата идеја, земја како мртва се очи, ставија брзата помош, однесела болницата. После 15-20 минути случката, доваѓа мајка и прашува дека да очи, ние кажам некоја болница. Несреќата се случила во тесен простор под Трговскиот центар. Таму овиену и други деца се собирале често, најчесто, за да пушат и да дуваат бронза. Тоа не е правилно и треба мајката и таткото малку да го одспецираат тие децата и да не го пуштат и тука пијат тоа бронза. Тоа не е правилно и полицијата треба малку да пазе што прави. Тоа барам си го тоа јас правилно, тоа ти јас имам 6 деца, пребидено и они може така да видат и они може да направат. Состојбата на девојчето е критична и таа е сместена на детското оделение, но е неконтактибилна, веројатно како последица на вдишаната дрога, но и јаглерот моноксид и таа е под лекарски надзор. Во меѓувреме полицијата истражува дали цигара или нешто друго била причина за пожарот кој во смрт можел да однесе три деца. Освен ова, веројатно е дека ќе биде ангажиран и центарот за социјални работи. Доколку се утврди родителска негрижа, исто така е веројатно дека ќе се покрене постапка за одговор, но и за одземање на родителското право. Инаку, децата на улица се проблем со кој институциите никако не можат да се справат. Група од малолетници кои дишат бронза не се редкост на Штипските улици.